Среќна нова година! Многу здравје, среќа, успеси. И се надеваме дека ова лудо време многу наскоро ќе заврши и ќе можеме се дружиме. Оваа година искрено беше доста интересна, но и малку тешка, знаете зошто. Не мора да повторувам, но беше доста интересна за нас, бидејќи постигнавме некои многу добри резултати. Ние сме најголемиот и најгледаниот автомобилски YouTube канал во Македонија. Ви благодариме многу. Но, да се вратиме на денешната епизода, бидејќи за наредната сезона имаме доста големи планови. На оваа спешал епизода, по повод нова година, имаме мини Морис. Немаме конфети како во другата спешал епизода, но затоа имаме рокчиња. Океј, да се вратиме на епизодава. Ова мини, за оние што малку повеќе не следат, веројатно го препознавате. Станува збор за минито на Јован, кој што во моментов стои позади камера, и Јован е дел од нашиот тим. Сме се дружеле доста често со него, но сега ќе го представиме нешто повеќе. Како што кажав, станува збор за мини од 76-та година. Јован пред некои 2 до 3 години го реставрира, помина низ еден процес на реставрација, за да дојде до ова што го гледаме денес и е навистина многу добро. Не бидејќи Јован е наш, но навистина Јован направи една многу добра работа. Миниво изгледа перфектно. Успеа да го сочува во што е можна пооригинална состојба, секако има ставени некои негови додатоци, но на пример ги има овие десетки бандажи. Кога последен пат сте виделе десетки бандажи преку? Има оваа хром лајсна која што му дава еден посебен изглед, стикерчињата, нормално и RPM е тука. Имате лигавче поставено на капачот од резерварот и тоа со бројката 76, бидејќи 76-та година. Риквер цветото кој што исто така ми е многу кул, и има уште многу други детали кои што ќе ги приметите со подолго гледање и стоење. Ајде сега додиме да го видиме внатре, многу интересни работи има. Уоу, отида роговите. Чекайте, добре? Да. Мини е британски автомобилски бренд со големо значење во оваа индустрија. Мини, големо, саќате? Добре. Сите предпоставуваме, бидејќи е доста мал. Гледате, со двете раце го допирам од едниот до другиот крај. Предпоставуваме дека е многу мал и дека нема простор, но сериозно, внатре имате многу простор и за нозете, и за рацете, и буквално за седење имате многу простор. Зашто тоа е така, со Мими малку подоцна ќе зборуваме околу тие интересни факти. Но сега ќе се задржам на интериорот, бидејќи има доста интересни детали. Пример, оваа контролна табла со брзинометарот е направена со стари пари кои што Јован ги има правено, многу е кул. Менувачот, гледате оваа топка, ова е топка од билјард со која што Јован има играна и тоа е многу интересен детал. Овие кожни седишта не се преправани, искрено ова се во оригиналната состојба од 76-та година, се навистина перфектни. Имаме толку многу коли извозено периодов и ама најискрено ова се едни од најудобните седишта што ги имаме видено до сега. Клучот ми го покажа, видите, мини верзија од мини. Браво, многу интересен детал. И последната работа, моето милено дрвено воланче нарди. Неколку пати претходно му видам барано на Јован за моето фичо, бидејќи топке му дојде, ама не ми го дава. А до крајот на епизодава некако мора да го изам, бидејќи многу го сакам. Сега може да одиме да се возиме, само да викнам Мими. Мими! Како е возењето, Кирил? Мими, предобро, мора да го пробаш. Ова е најдоброто нешто што до сега сум го возел, искрено. И нешто на еден факт интересни, за што се дешавало всушност како настанало цела сликата на автомобилите. Без 9-та, за време на светската криза во Англија, поради недостаток на горивото, решаваат да прават поевтини возила, поекономични возила и помали. Така? И така всушност се дизајнираат и Сигунис ја дизајн... Сигунис, најпознатиот дизајнер, еден од најпознатите. Тој го дизајнира првото мини, а 10 години подоцна е прогласен за витез од страна на кралицата Елизабета II. Така? Сега и некои други факти што ги најдов ќе ги прочитам, односно ќе ги споделам. Најинтересен факт ми е со џебовите. Што со нив? Нели најчесто се за мапи ставени, за такви документи ситни. И по овој случај се ставени за джин и тоник. Прејага. Види ги англичани, бе. Прејага. Браво. Исто
Исто така многу добар Забрането е пиење и возење, инаку само да подсетим. Исто така, наместо радио, и си го не сметал дека е подобро да има голема пепелјара, бидејќи бил страстен пушач. Добро? Да, така да немал радио. Фактите околу дизајнот, за украсите на минито, дека на нито едно На дворешните збориме? Да. Настанала грешка при поставување на овие украси, односно ги ставале малце полево, подесно, погоре, подоле, тоа е... Стварно? Да, памечка мана. Секој мини му даја како уникатно да е. Да. Интересно. Околу името Купер, бидејќи нели почнуваат Остин, па потоа почнуваат Купер. Да, од текот на годините имале многу Да, а сега е во соработка со BMW. BMW. Да. Сега Купер е од Џон Купер, кој што е основачот на болидот на Формула 1. Формула, така. Па по него е кажам, мислам е дадено името Купер, да кажам, за Гинесовиот рекорд во 2012. 28 луѓе ги собрало во вас, Колку? 28. Не го пробувајте ова дома. 28 по, мислам, добро, јас реков дека е комфортно внатре, ама 28 души тука, Така. сериозно? Вау. Тоа е Гинес рекорд. Исто така е избран за втор највлијателен и најдобар автомобил од 1999, односно прогласен за најдобар автомобил на 20-тиот век. На прво место, ако не се лажаме, Ford Model T, така? Веднаш после нив е Мини. Таа е голема пофалба за мене, да си втор од толку многу клучни модели, тука и бубата што мора да спомене, и што многу Моја други. омилена. Интересен факт за девојките е дека Мини с долништа всушност потекнува од Мини. Сериозно? Автомобилот Мини. Тоа е инспирирана на дизајнерката на Мини с долништата. Ова стварно не сум го знал, другиве факти би радоле да ама ова. А за моторот Интересно. знаеш што се дешава? За моторот што точно ја знам тука што има и што се нуди во останатите изведби. А дека под моторот се наоѓа менувачот? Да, нешто Јован ни спомна околу тоа дека всушност ова е првенецот во градските модели, каде што го ја смениле поставеноста на моторот. Порано биле во линија како што е и самиот автомобил, но со овој модел Алеки Сиконис ја менува неговата позиција за да добие пред се повеќе простор, но исто така менувачот на што виде тука одоздола, Да не фаќа простор така, го поставува под моторот, всушност го користат и истиот менувач, истото масло за менувачот и за моторот, и тоа помага за многу повеќе простор, но исто така за повеќе простор да добијат. Имаат поставено тркалата, не знам дали приметен буквално на секој кјош, да. И тоа помага да немаме тука дополнителни онакви како крила, знаеш, во фичето ги има и повеќе пречат за нозето, но тука е доста покомотно и пошироко. Инаку сега веќе кога сме околу тркалава, мора да ти кажам дека чувството зад волан е буквално како картинг и немам ама буквално друга споредба и се друго што сум споредувал како картинг воопшто не е слично на ова, е најсличното на возење со картинг. Се седи толку многу ниско, ги чувствувате сите вибрации, имате предобра контрола зад волан на самото возило, управува како најдобриот тркачки автомобил. Значи ова е лудило, стварно возњава е предобро. Иначе не ти спомнав тука во овој модел, бидејќи имат повеќе модели, конкретно во моделов на Јован доаѓа мотор со 850 кубни сантиметри и во тоа време произведува 45 конски сили, што е наистина многу, но дури и за денес, и за денешни условија многу брза. Многу брза. Сам ти осети низ град, кога
открива се ако ќе требаме да вратиме полаво, знаеш? Ме враќаме? Па, викаш не, а? Ајде да размислиме. Чекај, тоа да си направиме, јас имам пруче, си направиме друга рута, пошто натака требаше да враќаме. Да.